Тоа во новото издание емисијата Гласот на Слободна Македонија, неделник, при Македонскиот информативен центар од Канада. Деновиве, во посета на САД пристигна германскиот канцлар Олаф Шолц, кој заедно со францускиот председател Емануел Макрон се обидува да изнаде дипломатско решение на руско-украинската криза. Покрај руско-украинската криза, усебата помеѓу германскиот канцлар Олаф Шолц и американскиот председател Џо Бајден, според извори на ТВ Блумберг, ќе стане збор и за снабдување на ЕУ со течен плин во обид да се намени енергетската криза во Европа. По завршувањето на неговата посета на САД, канцларот Шолц отпатува во посета на Русија, каде му се придружи на председател Макрон, по посета на Русија, председател Макрон го посети Кијев. Покрај француско-германската дипломатска офанзива за наоѓање на решение на кризата, полскиот претставник Андреј Дуда за време на отворањето на Олимписките игри во Пекинг остави себа со кинескиот претставник Джи Си Пинг. Целта на себата е да се изврши дипломатски притисок врз Русија со цел да се избегне ескалација на кризата во Украина како и нејзина мирна разноска. Паралелно со дипломатските напори на ЕУ за деескалација на руско-украинската криза, САД и Британија исто така водат собствени дипломатски иницијативи за решавање на кризата. Деновиве во Полска и Романија, американските, британските и француските власти испратиат дополнителен број на војници како засилување. Додека овој дипломатски блист на Западната четворка трае, Украина бара воена помош. Како што споменавме, во минатата емисија во главниот град на Канада, Отава, се одржуваат мирни протести предводени од камионџиите и народот против ковид мерките. Во изминатава сабота, протести се одржаа низ цела Канада со конвој низ провинцијалните главни градови: Торонто, Квебек Сити, Ванкувер, Фредериктон, Регина, Едмонтон, Винипек и Ланаев. Исто така беше најавен контрапротест во Отава, кој не се одржа. Двата гранични премини во Онтарио и Канада, кај Сарнија и Виндзор, се блокирани. Премиерот на Онтарио, Даг Форд, ги прогласи демонстрациите во Отава за окупација. Премиерите на Алберта, Джейсон Кени и на Квебек, Франсуа Лего, дадоа ветување дека ќе ги повлечат ковид мерките како и ковид пасошите. Истото ветување го даде и премиерот на Саскачеван Скот Мо. Шефот на полицијата во Отава измината недела издаде наредба дека секој кој ќе ги помага демонстрациите материјално ќе биде казнен, додека градоначалникот на Отава прогласи воредна состојба. Слични протести против ковид мерките се одвиваат во Австралија и во Европа. Во Австралија конвој веќе пристигна во главниот град Камбера и има едно и ја пристигна во главниот поведена постапка пред Верховниот суд во Нов Јужен Велс со цел да се преиспита законитоста на ковид мерките. Студијата направена од американскиот университет Джон Хопкинс околу ефективноста на ковид мерките заклучи дека рестриктивните мерки што се воведоа немале никаков ефект во спречување на ширењето на болеста. Вчера на конференцијата за печатот одржана од страна на претседникот на Либералната партија и координатор на претседничката група од Квебек Жоел Лајтбонд, изрази несогласување со новите со ковид мерките, бидејќи мерките што не прават ништо друго, туку само го делат канадскиот народ. По завршувањето на пресконференцијата, претседникот на Либералната партија Жоел Лајтбонд поднесе оставка на функцијата координатор на претседничката група од Квебек. Конзервативната партија на Канада е во потрага на нов лидер на партијата. Бидејќи на сегашниот лидер на откако на сегашниот лидер на партијата Ерин О'Тул му беше изгласана недоверба од страна на претседничката група поради слабото водство на партијата. Во слична состојба е и премиерот на Алберта Джейсон Кени, на кого му е започнат процес за гласање на недоверба од страна на пешокото членство на Обединетата конзервативна партија на Алберта. За ВД лидер на конзервативната партија е избрана сегашна лидер на партијата Кандис Берген, која е претседничка од Манитоба,
која ќе ја предводи партијата се до изборот на новиот лидер. Според одредени вестници се спекулира дека следниве политичари се заинтересени за лидерската позиција, а тоа се доктор Деслин Луис, сегашен пратеник и поранешен кандидат за лидер на партијата, Пиер Поливре, сега критичар за финанси, и Питер Мекей, еден од основачите на партијата, поранешен министер за обрана и правда, и како и за надворешни работи, и поранешен од именуваните три кандидати за кои се шпекулира дека ќе се кандидира за лидер на партијата, само Пиер Поливре изјави дека ќе се кандидира. Но сепак, се уште е рано да се каже кој ќе се кандидира, оти се уште не се утврдени правилата за избор на лидер на партијата, како и датумот кога ќе се одржат изборите за лидер на партијата. До следното слушање, останете живи и здрави. Пријатно.